имена посакуваат љубов како на филмовите, но ретко која има. Тие двајца се пример за тоа. Таа каде и да се појави, сите се вртат по неа, а тоа е најдобриот фудбалер на годината. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. Велат дека успешните одат заедно со ексклузивата. Затоа погледнете го интервјуто. Многу мина ги интересира како се запознавте, па да спинам дали можеш да ни раскажеш на кратко за тоа. Се запознавме пред 2,5 години. Јас работев во регионалната телевизија Ирис во Штип. Мене Филип не запозна еден мој колега, спортски новинар кој што работеше во телевизија Ирис. Еден ден ми кажа дека во фудбалскиот клуб Брегалница дошло едно момче, Филип Гачевски, висок, харизматичен, представителен. И ми рече мора да го запознаеш, мора да те запознаам, тоест јас со него. Јас некако одбегнував, но еден ден така ме заинтригира и сакав да го побарам на Фейсбук. Меѓутоа залудно, значи ништо не најдов. Затоа што тој на Фейсбук не е подпишан со име и презиме, туку Гача Гача. И ништо залудно, седо дека не дојде еден ден на Фейсбук до мене една слика, исто од колегата. И горе значи напишано Филип Гачевски. Кога го видов, реков тоа е тоа. Веднаш му се јавувам, одиме на утакмица, јас го гледам. Ми се допадна, му направив и лажно интервју. Тоа исто можам да го кажам. Му направив лажно интервју и веднаш потоа ме покани да излеземе на вечера, излеговме и така. Филип, кажи ни, што е тоа што го примети од прва каде спина, со што те освои? Па памтим прв пат кога бевме на вечера, на многу сме били срамежливи, ал после втор, трет, четврти ден сме веќе били мало по разговорни, како се каже, опуштени. И можам да кажам за Деспино све нај, затоа што јас кога дојде во Брегалница, дојде од Австрија, затоа што во Австрија ми беше многу тешко, и дојде во Брегалница да почнем од почеток да се градим фудбалска кариера. И јас мислим Деспина е многу заслужна за тоа што ми е успело од Брегалница да направим трансфер во Вардар, затоа што ми, кога ми беше најтешко, ми е огромно помогнела. Дали тоа значи дека Деспина е твојата една од твоите најголеми поддршки и дека има доста голем удел во твојата сегашна кариера? Па нормално, она е една и единствена. Тука ста нормално татко и мајка, ал морам да кажам да имам огромна поддршка од Деспина. Пред секој надпревар ме сеогаш има едно порок кој ме сеогаш напише пред отакмица. Сега не смем да кажам како и шо, ал морам да кажам све на една, многу ме поддржува и кога сам добар и кога лош, така да немам зборови. Дали е она твојот најголем и најверен фан? Доаѓа ли често на утакмици да те гледа, да те бодри? Па, кога играмо домашна утакмица е на секој надпревар. Така да е, до сега уште не е испуштила ни една утакмица. А во гости кога играмо нормално не може да отиде. Деспина, какво е чувството да се биде жена на најдобриот фудбалер за 2015 година? Има и позитивни и негативни страни. Мислам негативни. Не, во вистинска смисла на зборот негативни, меѓутоа мора да се лишиме од многу работи. Во некој случај дека се жалам, значи напротив. Јас сум пресрекна да бидам со најдобриот фудбалер во Македонија за 2015 година и уште повеќе сум срекна што целиот тој период, значи кога тој го сруши македонскиот рекорд 912 минути без примен гол, јас бев со него, јас го бодрев. Пред малце Филип кажа, значи, дека постојано си на трибините и го бодриш. Каква навивачка си, гласна, тивка, дали после надпревар го фалиш или го критикуваш? Што мислиш дека е подобра мерка? Како навивач сум ладна. За време на утакмица не коментирам ништо, значи ладно следам. Нормално кога екипата на Вардар ќе даде гол, дадам аплауз. Деспина, Филип често патува. Што на припреми од репрезентација, што на припреми од клубот Вардар во кој што моментално игра.
Дали тука имаш пријатели, со кого се дружиш, која е твојата поддршка овдека додека си сама без него? Па вака, значи кога имаат кога имаат карантини, значи секогаш неделно еднаш или два пати останувам тука, затоа што станува збор за еден ден. Е, тој ден се дружам со останатите жени на фудбалерите, тука се вака генерацијски, значи Тамара на Степан Спировски, исто со играч од фудбалскиот клуб Вардар, понатаму на Пачовски, Попов, Блажевски, Стојков и така натаму. И сега тука сакам да кажам дека ја имам таа среќа што кога остануваме, значи овде во Скопје, честопати зборуваме за што се носи животот со фудбалер, односно кои се предизвиците со кои што ќе се соочи жената на фудбалерот. Знаеме дека се живее, значи живот во куфери. Така што секогаш сме спремни, значи да треба да отпатуваме некаде, кога тој заминува на подолготрена пауза, односно на припреми, нешто слично, тогаш јас се враќам во Штип и сум кај моите најблиски. Неодамна имаше, значи, спектакуларно запросување, сите медиуми буквално зборуваа за тоа. Прво тебе ќе те прашам, Деспина, дали очекуваше такво изненадување, запросување? Не очекував. И ден денес сметам, добро, сега веќе време кога се разбира, за секое запросување мора да се постира слика на Facebook, поново време и некои видеоснимки. Јас ставив слика и како ќе забележиш дали женската, односно жената, нели девојката очекувала, дали ќе биде запросен? Па по нејзините ногти. Ако сликата е со ногти, значи очекувала. Ако е без ногти, не очекувала. Е сега на нашата слика, значи моите ногти се скрени, така што не очекував и затоа не отидов на корекција. А дали Филип знае често да те изненади, дали е романтичен? Да, знае често да ме изненади, романтичен е. Знае понекогаш да ми каже, биди спремна во толку и толку, одиме некаде, каде, изненадувај. Филип, дали Деспина гледаш често во дрес? Па, даде еден дрес од Вардар за поклон и шета се многу пати по стан со дрес. Сега е поладно, сега не, ал и многу убаво стои. Дали ти е попривлечна во некоја секси долна облека или во дрес? Па тоа е тешко прашање. Во дрес ми е поинтересна. По-романтичното запросување ќе биде и свадбата, како што ни најавивте, ќе биде во јуни. Дали може да ни кажеш нешто, да не откриеш некои детали? Каде ќе биде датум, дали знаете? Не сакам ништо да откривам. Сакам само да кажам да ќе имам две веселби. Помала ќе биде во Словенија, а најголема ќе биде тука во Скопје. А каде и која дата не сакам да зборам. Секоја девојка, значи, сонува. Ајде, не секоја, скоро секоја сонува да се види во бела. Дали имаш некој план? Каква венчаница ќе носиш? Дали се замислуваш во некој фустан? Сум се замислила да многу пати. Немам се уште одбрана венчаница, меѓутоа така во главата си имам замисла како би изгледала. Сигурно ќе биде, тоест одам од крајност во крајност, или ќе биде нешто многу едноставно, а уникатно, или ќе биде многу гламурозно. Дали Деспина знае да готви? Знам се. Кое ти е омилено јадење што знае да те го сготви Деспина? Пунена пиперка. Првиот пат кога требаше да му сготвам полната пиперка, не знам како се прави. На интернет, значи, некој рецепт да се снајдам сама, ама не е тоа тоа, значи, како мајка која ќе ти изготви и кога таа ќе ти каже како треба да го направиш. И тогаш и вратам, значи, на телефон. Мамо, рецепт за полната пиперка. Добро, стави тоа, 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 исецка и така, да. Добро, прв чекор, ќе ти дзвонам за втор. Тоа ќе го направам, потоа ќе ти дзвонам за втор и веќе вториот пат знае. Долго време, значи, те гледавме на телевизија Ирис, како водителка, новинарка, неодамна дипломираше. Исто така пливаш и во манекенските води. Каде се гледа Деспина од прилика за 2 или 3 години? Па добро, сето тоа се оди со годините.
пред неколку години ми беше интересно, значи некаде да се појавам. Сите да гледаат во мене, како манекенка, како модел. Меѓутоа, тоа е само кукла што не зборува. И после некое време, посакав и да зборувам, значи се повеќе и повеќе имам што да кажам. А сега веќе откако сум дипломиран правник, и тоа како знам што да кажам во секоја ситуација, така што веќе тие проекти кои што ми били интересни пред неколку години веќе не ми се. Пред неодамна дипломирав на правниот факултет во Штип. За една година ќе станам и магистер по правни науки, доколку се оди по план, значи ми останува одбрана на магистерски труд, така што до сега значи имав неколку понуди за работа на телевизија. Имам 8 годишно работно искуство во оригинална телевизија и за тие проекти кои што ми беа понудени до сега, значи откако сум во Скопје, по секоја цена значи не би се вратила на телевизија. За одлична понуда, да, а дотогаш, додека не се појави таа одлична понуда, подобро квалитетно ќе седам дома, отколку неквалитетно некаде да работам. Филип, како реагираш на тоа кога ќе шетате со Деспина и некој момче ќе се сврти да јас догледа, дали си љубоморен? Мислам, Деспина е девојка која е позната на македонската јавност заради незините ангажмани. Па видите, нормално, малце треба да бидем љубоморен, затоа што сакам, ал за тие што ме прашувате, ситници не се замарам. Деспина, ти како реагираш на неговите обожавателки? Затоа што нели е познато, жените се повеќе влюбени во фудбалерите, отколку во фудбал. Можам да кажам дека не сум воопшто љубоморна. Не знам. Јас многу ладно реагирам, значи плюс и ете останатите девојки не се тие кои што ја даваат причината или поводот за јас да бидам љубоморна. Единствено тој може да ми даде причина и повод за љубомора, а за сега за сега е супер, така што немам никакви забелешки, а за време на надпревар, значи можам и да забележам дел неговите обожавателки. Еве, неодамна се случи на еден надпревар кога видов како една девојка го фотографира и тоа, значи, баш зумира на телефон, јас ја гледам и што требаш сега да направам, да го фрлам телефонот на терен или не реагирам, тоа е нормално, значи, тоа има обожавателки, има и обожаватели, има и повозрастни и помлади, сето тоа е супер. Дали често одите заедно на шопинг? Да. Деспина, многу пати имаме прочитано коментари на социјалните мрежи дека важите за една од модните икони. Дали имаш стилист или сама си се облекуваш? Не, немам стилист. Секогаш сама се облекувам, сама комбинирам се, сама се шминкам, сама си правам фризура, затоа што неколку пати ми се има случајно, значи во Штип да влезам во фризерски салон со фризура, да излезам без. Така што подобро сама да се средам. Јас сум Деспина Царева. И јас сум Филип Гачевски. А вие гледате? И читате? Ексклузив.мк.